првата седмица од летото ни донесе исклучително високи дневни температури на повеќе места во светот. Јапонија се наоѓа под влијание на топол воздушен бран, па во делови од Јапонија, како во Токио, имаме температура од 40 степени. И во делови од Европскиот континент со исклучително високи дневни температури, па денеска во 14 часот во Рим беа измерени 38 степени. Под влијание на овој топол воздушен бран остануваме и на Балканскиот полуостров, па утре на повеќе места дневна температура над 35 степен. Сарајево 38 степени, во Белград 37, во Подгорица 36, Тирана утре со дневна температура до 34 степен. И кај нас утре во поголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно сончево и стабилно време со мала до умерена локална облачност во попладневните и во вечерните часови, наместа ќе имаме изолирана појава од краткотрајна локална нестабилност. Скопје утре дневна температура до 35 степен, како и во Велес, Куманово 34, Густивар 32, Маврово со дневна прогнозирана температура до 28 степен. Околу 28 степени утре и во Крушево, во Прилеп 32 степени, Охрид 29, Битола и Дебар со дневна прогнозирана температура до 33 степен. Претежно сончево и стабилно време во текот на целиот ден во Дуран, таму дневна температура до 36 степени, во Кавадарци 35, Радовиш и Струмица со дневна прогнозирана температура до 34 степен. Во Берово дневна температура околу 29 степени, Крива Паланка 31 степен, Свети Николај и Штип претежно сончево и стабилно време и дневна температура до 34 степен. И понатаму остануваме под влијание на топол воздушен бран кој ќе ни донесе сончево, стабилно и исклучително топло време, но во попладневните часови во текот на следните денови на места ќе имаме локален развој на нестабилна облачност која ќе донесе пороен дожд и појава на грмотевици. Дневната температура во четврток до 38 степен, во петок веќе во делови од земјата и до 39 степен. Во текот на следните денови ќе имаме и висок индекс на ултравиолетово зрачење 9, затоа бидете предпазливи при директна изложеност на сонце и користете соодветна заштита од сонце, како и лесна и светла облека. Останете понатаму на Телма и пријатно.